Утре граѓаните на Македонија ќе гласаат за председател на државата. Во конкуренција се 7 кандидати од исто толку партии и коалиции. Во југоисточниот регион ќе се гласа на 274 избирачки места, а вкупниот број на избирачи во сите 10 општини од југоистокот изнесува 148.245 гласачи. Најмногу избирачки места од југоисточниот регион има во Струмица со вкупно 83 избирачки места. Избор на Струмица има 83 избирачки единици. Материалите секој подреден распоред ќе бидат подигнати доверлив и недоверлив заедно пакован во кутиите како што ги гледате и почнуваат со гласање од 7 сабајле се затвора до 19 часот на вечер. На единствениот избирачки список се 49562 избирачи. Гласачките места утре се отвораат во 7 часот и гласањето ќе трае до 19 часот. За победник на утрешните 7 поред председателски избори ќе биде кандидатот кој ќе освои 50% плюс 1 од запишаните избирачи во единствениот избирачки список. Доколку никој од кандидатите не ги освои потребните гласови, во вториот круг одат двата кандидата со најмногу гласови.